Во Велика Британија се одбројуваат денови до 29 март, денот на излегување од Европската Унија, но се разгледуваат и сите можни сценарија за тоа како ќе изгледа Брекзитот. Се чини дека 585 страници од Договорот за излегување, во кои правно се дефинирани условите за развод, не беа доволни за процесот да се доведе до крај. Планот кој премиерката Тереза Меј го постигна со Унијата беше одбиен со силно мнозинство од 230 гласови, но таа ја доби довербата од Парламентот. Сега се редат нови сценарија за Брекзит. Прво сценарио – отстапки од страна на Брисел. Со одредени козметички промени на договорот, Европската Унија може да му излезе во пресред на Лондон, со што Меј би добила поддршка на следното гласање. Но и председателот на Советот на ЕУ, Доналд Туск, и на Европската комисија, Жан-Клод Јункер, отфрлаат повторно отворање на преговори. Второ сценарио – тврд Брекзит. Според членот 50 од Лисабонскиот договор, Британија на 29 март треба автоматски да излезе од Европската Унија, па дури и без договор, опција за која мнозинството британски парламентарци се изјасни дека не е опција. Сепак, постои можност овој датум да биде одложен, но тоа по себе носи компликации, како зошто и на колку време и најважно, дали тоа ќе биде проблем за одржување на избори во Европскиот парламент во мај. What we see is in relation to this date is actually this is not just an arbitrary date. It was a date that effectively this House agreed to when it triggered Article 50, because it agreed, understood in that Article 50 process that there was a 2-year process, and that ends on the 29th of March 2019, as I said in response to the Right Honourable Gentleman, the Leader of the Opposition. Extending Article 50, I don't believe, resolves any issues, because at some point, members of this House have to decide whether they want to have a no-deal situation, agree a deal, or have no Brexit. Andrew Henry! Трето сценарио – нов референдум. И за ова сценарио има многу опции, во поглед на тоа какво би било референдумското прашање. Ставот на премиерката Меј е исклучително против, но втор референдум поддржуваат повеќе представници во британскиот парламент. Последните анкети покажуваат дека при нов референдум граѓаните би се изјасниле за останување во ЕУ. Четврто сценарио – Норвешка плюс единствен пазар ЕФТА. Ова се неколку слични опции со кои Британија би останала во Царинска унија и како дел од единствениот пазар, или за секогаш или додека не се најде подобро решение. Норвешка е една од 4 членки на ЕФТА, Европската асоциација за слободна трговија, како што беше и Британија до 1973-та. Сепак, норвежаните јасно и гласно имаат кажано дека нема да ја примат Велика Британија назад во ЕФТА. Пето сценарио – Царинска унија. Нова Царинска унија, различна од онаа до сегашната, е идеја на лабористите, според кои оваа унија ќе им помогне на бизнисите и ќе го реши ирското прашање околу границата. За премиерката Меј, оваа опција е против референдум, затоа што оневозможува на Велика Британија да подпишува собствени трговски договори. Mr. Speaker, it's a key part of what Labour is putting forward, and it's backed by the TUC, representing millions of workers, by the CBI, representing thousands of businesses. It's backed by the First Ministers of Wales and Scotland, and indeed by many members of her own party, including apparently her own Chief of Staff. Неизвестноста и големиот број на сценарија им создаваат дополнителни грижи на членките и на Унијата. Ирска се чувствува загрозена поради копнената граница и иднината на економската соработка. За Германија и за Франција најважна е заштитата на интегритетот на заедничкиот пазар. Шпанија и Хрватска стравуваат што ќе се случи со британските туристи, кои ги посетуваат овие земји во голем број. А Полска и Романија се загрижени за своите работници, кои работат во Велика Британија. Повеќе членки размислуваат и за еднината на заедничкиот европски буџет, откако ќе ги нема уплатите од Велика Британија. Кој од овие сценарија ќе се реализира ќе се знае најрано во вторник, на 29 јануари, кога британскиот парламент повторно ќе мора да гласа за изменетиот план за напуштање на Европската Унија. Референдумот за Брекзит од јуни 2016 не е прв во кој граѓаните на Велика Британија одлучувале дали се согласуваат земјата да излезе од европските семејства. Првиот референдум се одржа во 1975 година, по само 2 години членство во тогашната Европска заедница. Резултатот тогаш беше категорично да за останување.
Референдум за излегување од Европската економска заедница во својата изборна програма во 1983 година ветувале лабористите, а во 1997 референдум за излез од ЕУ предвидувала програмата на партијата за референдум. И двете не добиле доволно поддршка за спроведување на изјаснување на граѓаните.